Крајот на годинава би можел да донесе економска стабилизација и намалување на цените на светските берзи, прогнозираат од Народна банка. Ова главно се должи на очекувањата за пат на цената на нафтата и нафтените деривати, што ќе придонесе до стабилизација на сите останати цени. Најновите податоци и очекувања на светските пазари навестуваат постепено стивнување на ценовните притисоци, односно очекувањата за цените на храната се ревидирани надолу, додека кај цените на нафтата се очекува стабилизирање на крајот на 2022 година, а потоа и нивно намалување. Сметаат од Народна банка. За експертите, многу е рано да се зборува за стабилизација која граѓаните би ја почувствувале соодветно, бидејќи причините за дестабилизација се уште се активни. Цената на енергенсите е крајно нестабилна, а војната во Украина нема никакви назнаки дека би можела наскоро да заврши. Со мислењето на експертите се служуваат и граѓаните кои не веруваат дека крајот на годината ќе им донесе подобар живот. Не веруваме. Затоа што нестабилна држава, нестабилно стопанство, нестабилна влада, нема кој да ги среди тие работи. Ке растат още нагоре. А зошто не верувате дека ќе престане? Не верувам, оти многу е скапо. Не може да се спира. Има цените да растат, поготово сега. Струјата, ние немаме наше производство струја. Дали сметете дека цените до крајот на годината ќе престанат да растат? Па мислам дека ќе престанат. А? Не сум сигурна, мислам дека ќе престанат. Причина? Зошто? Па, не знам. Мислите дека е доволно? Мислам, доволно е покачување, доволно. Не верувам. За тоа што како е тргнало, се нагоре и нагоре оди. Не сум оптимист. Оти? Така, оти... Денеска не се знае како ќе биде. Токму порастот на цените на енергенсите и храната беа причина за висока инфлација во изминатите 6 месеци, чија средна вредност е 10,9%.